Денес към Ливото си го направихме. Во недела сватба. Ама и невестата ни се погоди много убава. Убава от фамилия. От луѓе добри. Татко, мајка. Да, да, добри се, добри. Е, така е, домакине. Кажи ти нешто што ќе кажеш тега. Па домакин ќе пуни таму да е све токму. Потокмено е све, спремено е све. За сватовчините. Све е потокмено. Е, така. Тука ни се живи младите, си му направим една куќа, да се собера. Ете, се слушат по сестрините. Хајде, домакине, по сестрините да ги пречекаме. Па, хајде, хајде да ги пречекаме. Тук ми е Марвасана, Марвасана, Небенчана. Недела сватба ќе правиме, сватови ќе пречекуваме. Тука, пченица. Тука, пченка. Тука, рж. Ај, стрина, да се живи, да се кердоса. И за твоја глава да ми ти е върнат очите. Ај, стрика, да се кердоса. Нека се кердосат и на твоја глава да ти е върнат. Сполави. Ајде, земи си ја чупите да ја почастиш тронзе, да се ублаже. На ваша глава. Да се радуваме. Сволајте, нека се кердосат. Синајте под момче ли е по. Да не мажим и вас. Па и на ваша глава да играме. Ајде, домакине. Ајде, ми се кердосат. Ајде, ајде ги причекаме. Ајде, нека се кердосат. И на ваши да се радуваме. Ајде, и на ваши да се радуваме. Ајде, и за ваши мученишча. Ајде, се кердосат. Ајде, и за мученишча. Ајде, и на ваши да се радуваме. А сега да видиме шо ќе ги роди невеста. Ајде, де, ајде. Машко или женско? Машко! Ајде, де, ајде. Ајде, една песна чупи. Ајде, чупи една песна. Жалимо ме, да жалимемо ме, оти ке се разделиме. Ти од мене, јас од тебе, моме, ти од Thank you.
Айде, Траянке, приготви я софрата. Ки ни дойдат сватовчините. Ете сега. Кумоите е, така. Сватовчините. Така, така, принеси све одека. Нека има. Ете, кумата. Сватот. Свакията. За свакията, да. Сите. Нам се устрами ме. Да има. Како велиш ти? Така, така, све да има. Кумата, кумата. Личето сакам да го заиграм.
Thank you.
ти, спалајте. Убава свадба направи. До година на крштевка за Машко. Спалајте.